Бункерот кој треба да се гради во Штип ќе се гради одделно од проектот за новата клиничка болница. Ова денеска го соопшти министерот за здравство Фатмир Меджити, оти како што истакна, само на таков начин проектот може да се реализира. Во бункерот треба да биде сместен акцелераторот вреден милиони евра, кој моментално собира прашина, оти бункерот не е изграден. Целиот Штип и како град, и како регионална клиничка болница, значи еден пациент, тешки овие се заболувања, да оди во Скопје да прима терапија, има контраиндикации и замисли на тој таков пациент ти 1 сат или 2 часа да го возиш до Штип или до штипските населени места. Тоа е срамота, значи немало волја, не знам зошто не го направиле, но гледате дека ние сме сериозни и го поделивме бункерот за брзо акцелераторот да го ставиме во функција. Меджити посочи дека во брзо време, најверојатно во февруари, ќе биде распишан и тендерот за доградба на новата клиничка болница. Вети дека ќе се знае точна дата кога проектот треба да биде завршен и дека секој кој ќе доцни дебело ќе плати. Брзо време ќе биде распишан тендерот за доградба и да се заврши еднаш за секогаш болницата тука, дека овие врвни мои колеги тука, стручњаци, треба да имат подобри услови за работа, а за пациентите нормално секогаш ќе има подобри услуги и вака ќе продолжим. Ова навистина денеска е голем ден тука што го споделувам веста со вас и така ќе постапиме. Знаете тогаш 6 милиони евра банкарска гаранција, кажав дека нема играње со мојот кабинет, така ќе постапим. Едвај чекам дента да го распишам тендерот и точно со дата ќе ви кажам. И тој што ќе касни, значи ќе плати дебело. Меджити го раскина договорот за изградбата на новата клиничка болница откако градежните активности на терен доцнеа, а со тоа беше стопирана и градбата.